Не сакам инсинуации да не ставате во ист пакет колегите пратеници дека некој бил оценуван за да постапува во собрание. Јас сум била и сум во предмети од СЈО, најодговорно тврдам дека мене никој за ништо не ме оценува. Значи, сакам јасно и гласно да кажам во однос на тоа, бидејќи неколку пати во пакет се ставаат колеги пратеници, не можам да зборам за другите колеги, сакам да се водам по начело на правичност, како било така да биде. А за Катица Јанова мислам дека и самата јавност треба да каже дека нити заслужува, нити пак треба да побара банажа. Да, јас сум бил предмет на оценување за постапување во Собранието на Република Македонија и било од мене барано да гласам онака како што некој друг мисли дека треба да гласам. И покрај денешните укажувања дека некој бил оценуван, не бил оценуван, што се случувало, како се случувало, и целата подршка која што ја имаше госпоѓата Јанова од јавноста и од меѓународната заедница. Ако сакате и од мене лично, јас сум била дел од тие протести, јас стојам за цело она што сум го кажала на сите тие протести. Меѓутоа, незината дрскост, уште да побара апанажа, мене ми укажува на тоа дека очигледно оваа држава имаме проблем со избирање на личности. И мислам дека би било коректно за оваа институција која што има уставен карактер, дефинирана е со устав, не со закон, да одиме со решение, со предлог кој што би добил поширока поддршка и би значело прво поголема слобода во неговата работа, во смисла на чувство дека има поддршка широка, второ е зголемување на кредибилитетот на самата институција. Мислам дека на тој начин ќе успееме малку цкајве ова негативно искуство што го имавме со одолжување на роковите и продолжување непотребно на изборот, да го санираме како комисија за избор и именување. Затоа дозволете ми да го предложам господин Максим Ацевски за главен државен ревизор, е дипломиран економист со огромно 20-годишно искуство, долги години е во Државниот завод за ревизија.